Изборното карате првенство кое ги дефинира патниците за светското првенство во Мадрид годинава не донесе никакви особени изненадувања. Најинтересната борба на првенството викендов помеѓу Жарко Арсовски и Мартин Несторовски заврши со победа на Несторовски. По категорија до 50 килограми прва заврши Сара Радичевска од Мак Петрол. До 55 килограми прва е штипјанката Јована Георгиева, која настапува како каратист на Олимпик Спорт. До 61 килограм прва е Наташа Стефановска од Мак Петрол, до 68 Моника Стефановска, а над 68 Николина Милорадовска од КХ. Во машка конкуренција до 60 килограми прв е Албион Идризи од Шкендија, до 67 килограми Давид Петков од Мак Петрол, до 75 Азис Исмаил од Мак Петрол, до 84 Берат Јакупи од Фати, а над 84 првата позиција ја зазеде Мартин Несторовски. Во оваа категорија второто и третото место им припаѓаат на штипјаните Жарко Арсовски и Игор Ѓоргиев. Ваквите резултати значат дека меѓу штипјани најсериозен кандидат за мундијалот е Јована Георгиева. Но овде не е сѐ завршено. Каратистите својот пласман на светското првенство во Мадрид мораат да го обезбедат, а можат и да го изборат и на Премиер лигата во Берлин, која започнува на 14 септември. За сега единствен сигурен патник на светското првенство е Емил Павлов, за кого федерацијата одлучи да обезбеди директен пласман после европското злато. Со овој мундијал ќе започне и бодувањето за Олимписките игри во Токио 2020 за европските и азиските каратисти.